Централната и локалната власт, предводени од СДСМ, покажаа и докажаа дека кога се сака својата држава и својот народ, се инвестира во најнеопходните работи кои носат прогрес и подобар живот за сите. Наместо во споменици и жални врби, плански и домаќински се инвестира во урбаната и руралната инфраструктура. Таа е во приоритетите на оваа власт. И овие вонредни околности, поради пандемијата од ковид-19, планираните проекти се реализираат според планираната динамика. Се гради во целата држава, но и во нашата Струмица. Во полнек е проширувањето на дистрибутивната гасоводна мрежа во должина од 7 километри. Се градат канализационни системи во населените места Вељуса и Банско, а овој проблем ќе се решава и во Градско Балдовци и Баница. Се подобрува инфраструктурата во близината на туристичките локалитети и културно-историските знаменитости Водоча, Цареви кули и Габровски водопади. Започна уредувањето на порој од Крушевска република, се реконструираат отворените спортски игралишта, се гради нова спортска сала во Основното училиште Никола Вапцаров, а со донесувањето на деталниот урбанистички план ќе се гради целокупната инфраструктура во населбата Софилар. Се асфалтираа и реконструираа улици во градот и во скоро сите населени места. Јавното претпријатие за државни патишта значително ја подобри регионалната патна инфраструктура. Се рехабилитираше клучката кај Куклиш, патот Куклиш – Свидовица – Дабиле, граничен премин Ново Село на македонско-бугарската граница, се реконструира делница од патот Струмица – Берово, а ќе се гради експресен пат Струмица – Валандово во должина од 25 километри. Почитувани граѓани, власта предводена од СДСМ ќе продолжи да работи уште повеќе и уште подобро, обезбедувајќи подобар живот за сите граѓани.